Наместо мала и ефикасна, обемна и оптоварена администрација, јавниот сектор ангажира се повеќе луѓе. За две години биле вработени над 8300 нови административци. Во вториот квартал од 2019-та во однос на истиот период од 2017-та година, односно од формирањето на оваа влада до сега, бројот на вработени кои добиваат плата од буџетот пораснал за 1607 во секторот административни и услужни дејности, за 636 во јавната управа и одбраната, за 474 во образованието, за дури 5112 во дејностите за здравствена и социјална заштита и за 560 во другите услужни дејности. До овие бројки се доаѓа со споредба на официјалните податоци објавени преку државната статистика. Надлежните не знаеле на памет колку нови вработувања има во јавниот и во приватниот сектор. Тоа ќе мора да побарате преку пристап до јавни податоци од агенцијата за вработување и да ги излистат колку М1, М2 има, дали се трансформирани и така натаму. На памет не би можеле да ги издвоиме, сепак е тоа огромна бројка. СДСМ во предизборната програма ветуваше отчетност и за функционерите и за административците. Ќе објавуваме детални месечни листи за сите вработени во јавната администрација. Граѓаните ќе имаат увид на сите вработени во јавната администрација за секоја институција. Месечни извештаи нема, има само годишни. Според последниот, кој се однесува на 2018-та, вкупниот број вработени во јавниот сектор достигнал 132.068. Во оваа бројка не влегуваат оние со договор на дело, оние кои се ангажирани преку агенциите за привремени вработувања, како ни избраните и именуваните функционери, пратеници, министри, заменици министри, градоначалници, председатели и членови на државни комисии, на управни и надзорни одбори, директори, суди, јавни обвинители.